Овде нема минимум хумани услови за издржување на казна, изјави премиерот Зоран Заев по денешната посета на затворот Идризово. Се срамам што сум премиер на земја каде што затворите се надвор од сите стандарди на хуманост и социјалниот аспект на животот на лицата кои се осудени и издржуваат казна. Според Заев, едно од решенијата е законот за амнистија. Министерството за образование донесе одлука за повлекување од употреба на учебникот Граѓанско образование за осмо одделение, откако Народниот правобранител утврди дискриминација по основ на род, пол, здравствена состојба, попреченост и религија. Претставката е поднесена од Мрежата за заштита од дискриминација. Во раните утрински часови ураганот Ирма, која зафати сојузната американска држава Флорида, премина во ураган од прва категорија со ветрови од 85 километри на час. Претседателот Доналд Трамп донесе одлука на Флорида да се прогласи состојба на природна катастрофа. Досега се потврдени четири смртни случаи, од кои двајца се полицајци кои помагале.